Стекнување на доверба меѓу владите на земјите кои што се сретнуваат, соработка, склучување на договори и нивна реализација. Ова се бенефитите кои може да произлезат од заедничките седници на две влади, сметаат аналитичарите. Според универзитетскиот професор Јове Кекеновски, иако оваа пракса се практикувала и досега, тој очекува дека на владините седници конечно ќе се активираат и партиите од албанскиот блок, кои досега ги бойкотираа ваквите средби. Не се никаква новина ваквите меѓувладини средби и претходната влада правеше вакви средби. Сега очекувам албанските партии да присуствуваат на седниците, особено на она со Србија, бидејќи претходно ги бойкотираа ваквите средби. Инаку меѓувладините средби се особено значајни и добри за да се практикуваат. Особено се добри за стекнување на доверба меѓу владите кои се сретнуваат, каде се отвараат можности за директна соработка на сите полиња и обврзување за имплементирање на договореното. За секој сектор се значајни и економскиот, и културниот, и образовниот, но од особено значење е стопанската соработка меѓу земјите. Аналитичарот Блери Мисени смета дека на потикот за меѓусоседска соработка се гледа како на начин за зближување на земјите од Балканот, кои досега не успеале меѓу себе да се гледаат како соседи, туку како непријатели. Во тој контекст има доста да се направи и соработката треба да се искачи на повисоко ниво. ЕУ смета дека единствениот начин е пред се да има обострана соработка меѓу земјите соседи, а потоа да се реализираат разни проекти кои би се финансирале од Европската Унија. Но услов за тоа би било интензивирањето на регионалната соработка. Затоа сметам дека владините средби се важен чекор, но под услов истите да не остануваат само протоколарни средби, туку да се превземаат конкретни чекори, макар користејќи ги и европските фондови. И Сени додава дека вклучувањето на албанските партии е неопходно, бидејќи само исклучувањето никогаш не може да се оправда, бидејќи не можеш да избегнеш одговорноста во клучни моменти, односно кога се одлучува за иднината на граѓаните на конкретните држави. Утре во Струмица ќе се одржи првата меѓувладина седница меѓу Македонија и Бугарија. Со седницата се очекува да заседаваат премиерите на двете земји Зоран Заев и Бојко Борисов. Како можни теми на кои што ќе се зборува се напредокот на добрососедските односи меѓу Бугарија и Македонија, како и други теми од заеднички интерес со цел за екнување на диалогот и партнерството меѓу двете земји. Инаку двете влади утре ќе го потпишат меморандумот за поевтин роаминг меѓу Македонија и Бугарија. Со него министерствата се обврзуваат да ги потикнат мобилните оператори да склучат меѓусебни спогодби кои ќе доведат до трајно намалување на цените на роаминг услугите на крајните корисници. Покрај меѓувладината седница со Бугарија, Македонија ќе одржи седници со Албанија во декември и со Србија во февруари или март.